Почитувани медицински сестри, техничари, акушерки и стоматолошки сестри. Дозволете најпрво да ви го честитам Меѓународниот ден на медицинските сестри, 12 мај. Чест ми е што можам да ве поздравам преку ова видео обраќање во рамките на вашата свечена академија по повод Денот на медицинските сестри. Вие сте виталната сила на нашето здравство, секогаш посветени на пациентите и на спасувањето на нивните животи и зачувување на нивното здравје. Неодамна од Светската здравствена организација беше и официјално прогласен крај на пандемијата на COVID-19, која однесе многу животи, вклучително и на многу наши сограѓани, меѓу кои и ваши колешки медицински сестри. Вие бевте најизложени на вирусот, но останавте професионални, пожртвувани, хумани и солидарни, не штедејќи го своето здравје и своите животи. Затоа најголемо благодарам до сите здравствени работници и вечна слава на сите кои прерано не напуштија. Драги пријателки и пријатели, сакам да искористам оваа можност и да им честитам на добитниците на признанијата за најхумани сестри во минатата година. Исто така, честитки и до Унијата на здруженија на медицински сестри, предводена од Здружението за медицински сестри, техничари, акушерки и стоматолошки сестри, за нас, Скопје, за сета досегашна активност и ангажман. Вие се залагате за унапредување на положбата на сестрите и акушерките на нивното работно место и постојано барате решенија со кои ќе се подобри квалитетот на негата на пациентите и со кои ќе се потенцира важноста за нашето здравство на сестрите, акушерките и студентите по сестринство. Ги повикувам сите надлежни институции да ги поддржат вашите напори и заедно да работиме на подобрување на нашиот здравствен систем и за пациентите и за здравствените работници. Не можеме да зборуваме за просперитетна држава без квалитетна здравствена заштита и унапредување на здравствениот систем преку инвестиции во техника, опрема, објекти, но пред се во човечките ресурси. На крајот би сакал да ви посакам радост, среќа и успех на личен и на професионален план.